амбасадорот кој што е во таа земја и владата од таа земја, односно претставникот на владата од таа земја, кој што го толкува Григор Јовановски. Тоа е вака, не би откривал. Во претставата играат, освен мене како амбасадор, Ангелка Нашкова, како сопругата на амбасадорот или Амели, Миле Вратеовски човекот, Милорад Ангелов го игра Отело и од мојата лева страна е овој млад и талентиран актер кој што прв пат имаме можност да соработуваме. Се вика Григор Ивановски. Направивме така една претстава која што зборува за слободата на човекот во однос на прангите кои што еден систем ги задава. На еден така апсурден начин, преку политички апсурд, се прикажува токму состојбата на тој еден човек кој што е раснат меѓу системот на, нели, тоталитарниот систем и она другото кое што се само распаѓа во моментот. Овој трилер што го направивме е огледало и наша порака до се она што се случува воопшто во светот, на глобално ниво. Имаме што да кажеме со оваа претстава, знаеме што сакаме од неа и се надевам дека публиката ќе ја разбере пораката. Публиката дојде да ја погледа претставата, која што освен на 1-ви ќе се игра на 2-ри, 6-ти и 12-ти април во 20 часот на сцената на Штипскиот театар. Повелете.